Здружени сме сите, граѓаните и од урбаното јадро и од руралните населби овде. Здружени сме и Македонци, и Албанци, и Бошњаци, и Власи, и Роми, и Турци, и Срби. Сите заедно сме здружени за живот. За живот да донесеме во Газибаба еднаков за сите. Скопје е единствено. Скопје е наше, сакаме да му се радуваме, но сакаме рамноправно да се развива насекаде. Без разлика дали е тоа центарот, едната или другата периферија, дали е селото или урбаното јадро на градот. Сите граѓани се еднакви. Сите граѓани си ги плаќаат рамноправно своите давачки пред својата општина, пред градот Скопје и пред Република Македонија. Затоа сите заслужуваат еднаков живот, важен за секој, оти сите деца растеме, сите семејства имаме. Почитувани пријатели, Борче не само што е човек кој што добро ја знае општина Газибаба, човек кој што досега работеше со луѓето и во својот професионален ангажман и во својот политички ангажман. Едноставен човек, обичен. Такви ни требат. Не да ги гледаат граѓаните одозгора. Не, да бидат едноставни, лесно достапни. Рамо до рамо ќе ги развиваме општините и ќе го унапредиме комплетно квалитетот за живот за сите граѓани на територијата на оваа важна и многу голема општина во Република Македонија. Има и централна и локална власт, и градот Скопје беше под нив. Ништо скоро не возвратија назад. Ништо. Капиталните можности на Газибаба се мерат со по 15 до 20 милиони евра сопствени пари од буџетот на Газибаба. Сметајте вие и рачунајте што е направено. Сиве овие години, за 15 години, тоа се повеќе од 300 милиони евра пари. Нема ништо во Газибаба. Да излеземе во недела гордо и достоинствено, да си гласаме за живот за сите во Газибаба. Да гласаме за бројот 19, да гласаме за Борче Ѓоргиевски, идниот градоначалник на општина Газибаба. Ајде, Газибабо! Гази до крај! Гази до победа! Гази за живот во Газибаба за сите! Да живее Газибаба! Да живее градот Скопје! Да живее Република Македонија! Заедно со вас ја донесовме победата во првиот круг. Граѓаните го препознаа концептот кој носи подобар живот за сите граѓани во Газибаба. Поддршката што ја добивме во првиот круг е потврда дека граѓаните бараат отворена и услужна општина. Вашата поддршка ме обврзува да ја направиме Газибаба модерно и современо место за живеење. Да бидеме горди жители на Газибаба.